Велес ќе добие современа фабрика за преработка на цврстиот комунален отпад, нов затворен градски пазар, проблемот со атмосферските води на улицата Благој Ѓорев ќе биде минато. Ќе реконструираме повеќе училишта и градинки и ќе ги направиме да бидат енергетски ефикасни. Посебен акцент ќе ставиме на изградбата на комуналната инфраструктура во повисоките зони на градот. Ве повикувам заедно да изградиме европска и модерна Битола. Битола со нов, современ градски пазар, повеќенаменска сала за спортски, културни и музички настани, со обновен градски стадион под Тумбе кафе, кој е заборавен од страна на актуелната власт, со три нови булевари, нови улици и дополнителни 2000 паркинг места за решавање на сообраќајниот хаос. Нови работни места во реалниот сектор се врвен мој приоритет. Ќе ги намалиме општинските давачки, ќе го укинеме плаќањето на паркинг. Ќе дадеме дополнителна помош за ученици од социјално загрозени семејства, за пензионери со мали пензии и помош за самохрани родители. Маркови кули ќе го внесиме на листата на УНЕСКО. Ќе го намалиме надоместокот за наводнување и одводнување, ќе го обновиме и доградиме хидросистемот. На 24 март ќе видат што значи горд народ. Народ што мисли со своја глава. Македонија е земја во која само две индустрии работат нон-стоп. Тоа се пералниците за пари и пералниците на човечки мозоци. Како резултат, не на нивните дела, туку на нивните злодела, на нивните кривични дела, Македонија денес е земја во која една третина од населението се бори за корка леб, земја на блокирани сметки, на невратени кредити, на активирани хипотеки, на судски извршители, земја на медиумски мрак. Да му покажеме сите заедно на Никола Груевски и на неговиот режим дека нивното време заврши. Да го направиме тоа на избори, прво на локални, а веднаш потоа и на предвремени парламентарни избори. Иднината сега. Време е. Сојуз за иднината.